Џесика Костов, млада Македонка од Швајцарија која бележи огромни успеси на европската и на светската карате сцена. Родена е во Луцерн, во семејство со македонско потекло. А карате почнала да спортува уште кога имала 7 години. Минатата година таа стана светска шампионка во карате. Не се надевах, саках, дадех всичко од мене и успеах некак. Колку време, рековте од 7 години. Дали беше тоа тешко да се направи, да се постигне? Беше малку тешко, мајка ми не икаше да правам карата, ама јас саках и кажа: „Аме, ќе пробам“, и останах на карате и сега сѐ понапред одам. Џесика вежба напорно, а следен предизвик и е Европското првенство во Естонија, кое ќе се одржи во октомври годинава. Од 2015 настапувам секоја година на европско и светско. Во 2019 земов европски прво место на европско и два пати во Словачка. Словачка земах два пати светско првенство, прво место. Младата трудолюбива, амбициозна и борбена Џесика Костов, покрај успесите во спортот, својата професионална иднина ја гледа и во областа на медицината. Иако нејзините родители на почетокот не биле воодушевени таа да се занимава со ваква борбена вештина и предпочитале нивната ќерка да зема часови по балет. Желбата на Џесика за каратето била толку голема, што нејзиниот труд и љубов придонеле таа да се закити со над 60 спортски медали.